Економскиот факултет во Штип, основан во 2007 година. За кратко време прерасна во една од најпрестижните образовни институции во земјава, со голем број на запишани студенти. Нашата предност се студиските програми кои се компатибилни со маркетингот, менеджментот, сметководството, финансиите и бизнис економијата, а со самото тоа креираме квалитетни и стручни кадри кои се потребни во приватниот сектор и барани на пазарот на труд. Економскиот факултет пружи шанса за мобилност на студентите, за да го усовршуваат своето знаење дома и во други земји. Организирањето учествува во различни проекти, конференции, семинари, предавање од визитинг професори и стручни лица. Можноста за Erasmus Plus е оно што ги привлекува студентите да студираат на нашиот факултет и да добијат светски призната диплома. Исто така, има можност праксата да ја реализирам во една од најреномираните бизнес компании во државава. Една од предностите е што можам едноставно да го менеджирам својот електронски индекс. Пријавувам испити, заверувам семестар, го следам својот успех и ги имам сите наставни материјали. Бидете и вие дел од Економскиот факултет.